Рекорден број на крводарувања изминатата 2025 година на Трансфузиона медицина Штип. Само лани над 5500 граѓани доброволно дарувале крв, со цел да помогнат и да спасат нечиј човечки живот. Тенденција е оваа пракса да продолжи и оваа година, а добар показател за тоа е бројот на собрани крвни единици само во месец јануари. Оваа година фокусот се става на младите крводарители, но и на оние кои за прв пат одлучуваат да даруваат крв. Како што вели доктор Мери Шорова, минатата година зголемен е бројот на крводарители кои за прв пат дарувале крв, но сѐ уште треба да се работи на организирање крводарителски акции со студентите. Во текот на 2025 година крводарувањето се одвиваше континуирано, со вкупен број на земени единици 5517. Во нашата служба земени на терен со крводарителски акции, што е најголема бројка во текот на изминатите години. И со такво продолживме и во 2026, затоа што само во месец јануари во нашата служба имаме реализирано 232 дарувања. Фокусот во 2026 година ни е да ја зголемиме базата на редовни крводарители, меѓутоа и на првократни крводарители, со посебен акцент на младата популација. Потребна ни е поголема соработка со факултетите, со студентските организации, веројатно ни е потребна и поголема застапеност на социјалните мрежи. Еве, апелирам до студентите да се вклучат во процесот на крводарување, не само како дарители, може и како мотиватори да бидат вклучени и да ја подигнеме таа свест кај младите за значењето на крводарувањето како еден хуман чин. Од друга страна, на високо ниво е соработката со Црвениот крст, со што се организираат и реализираат крводарителски акции кои завршуваат успешно. Соработката со Црвениот крст, која што е на високо ниво во последните години и токму поради тоа имаме успешно и организирани и реализирани крводарителски акции кои што ги имаме во градот Штип, меѓутоа и во регионот кој што го обслужуваме со крв и крвни компоненти. Кои се вашите мненија за оваа година? Очекувате ли да има? Оваа недела во соработка со Трансфузиона медицина Штип се спроведе крводарителска акција со штипските извидници, со што се покажува желбата на младите да бидат вклучени во крводарувањето.